Господи, Боже на моето спасение, дење те повикувам и ноке сум пред Тебе, за да дојде пред Тебе молитвата моја. Приклони го увото своје кон молбата моја, Господи, зашто душата моја е полна со јад и животот ми се приближи до адот. Се изедначив со оние што слегуваат во гроб, станав како немокен човек, како фрлени и ранети што лежат во гроб, за кои ти веќе не се сеќаваш, тие се оттурнати од твојата рака, ме положи во подземја, земен ров во мрак и во смртна сенка, ја истури врз мене твојата јарост и со сите своји бранови ме поразуваш, ти ги оддалечи од мене моите познати, ме направи одвратен за нив, затворен сум и не можам да излезам, очите мои ослабеа од тага. Цел ден викам кон тебе, Господи, ги протегам рацете кон тебе, зар за мртовци ќе правиш чуда, зар сенките ќе се кренат и ќе те слават, зар во гроб некој ќе кажува за твојата милост и за твојата вистина во местото на паѓањето, зар во темнината ќе ги објавуваат твоите чудеса и во земјата на заборавот твојата правда, но јас повикав кон тебе, Господи, и наутро молитвата моја доаѓа пред тебе, зошто, Господи, ја отргнуваш душата моја и го отвраќаш лицето свое од мене. Јас сум несреќен и од раната младо се мачам, страдам во ужас и очаен сум. Над мене се надви твојата јарост, твоите заплашувања наполно ме скршија, секој ден ме обкружуваат како вода, од сите страни ме обседнуваат, ти го оддалечи од мене ближниот и пријателот, мракот ми е единствен другар.